Рекордни 180 до 200 денари за килограм чинат крставиците произведени во оранжериите во услови на поларни температури од минус 20 на степени Целзиусови. Цената, велат трговците, е формирана врз база на трошоците во производството, во кој голема ставка е затоплувањето на стаклениците со термални води, мазут и слично. Практично, раноградинарите во изминатите 20 дена воделе денонок на битка да го одржат производството, односно да го спасат од измрзнување и целосен колапс. Розовите и црвени домати има значително пониска цена, која на мало се движи од 100 до 120 денари за килограм. Тоа е затоа што оваа култура е поотпорна на ниски температури. Мошна и висока цена држат и лутите пиперчиња, кои се продаваат по 20 денари за парче. Студеното време има негативно влијание и врз почетните активности на раноградинарите од Струмичко и другите производствени региони, бидејќи предизвика значително доцнење во производството на расат. Сето тоа сигурно ќе се одрази врз цените на оранжериското и пластеничкото производство, што најмногу ќе го почувствуваат крајните купувачи.